Единствена Македонија денеска е во Неготино на средби со граѓаните. Ја промовираме нашата советничка листа и нашата носителка Мирјана Луткова. Инаку, денеска расположението на Неготинчани во однос на програмските принципи и заложби на Единствена Македонија, гледаме дека има голем интерес и затоа се надеваме дека нашите програмски предлози денес се допреа во голем број кај голем број во Неготино. Инаку, нашите советници во општината Неготино се образуваат на едно чесно, домаќинско и одговорно работење и тука не треба многу голема филозофија, науката се погрижила како се гради една современа општина, потребно е само чесни политичари. И тука е нашиот најсилен аргумент. Ја бараме довербата на Неготинчани со чесни и честити кадри на овие локални избори. Затоа, почитувани Неготинчани, на 17 октомври имате избор, гласајте за себе, гласајте за сопствените интереси, гласајте за доброто на Неготино, гласајте за доброто на Македонија, гласајте за советниците на Единствена Македонија. И јас како координатор на Единствена Македонија за општините Кавадарци, Неготино, Демир Капија, Росуман и Градско, сакам да им се обратам, мислам да им потенцирам на граѓаните дека во овој период се потрудив и остварив средба со низа граѓани, меѓутоа и при формирањето на листите се трудевме да го одбереме вистинскиот кадар и токму за Неготино го одбравме вистинскиот кадар, а тоа е Мирјана Нуткова. Мирјана Нуткова, значи, како чесен граѓанин, како граѓанин со своја визија, ќе знае како да даде допринос за општина Неготино да има една подруг сјај, да го разбиеме бипартицизмот кој што постоеше досега, со однапред наметнати цели идеи. Ние имаме подруга визија и тоа ќе го докажеме овој пат. Мирјана знае како за Неготино, за поубаво Неготино, за посебно. Браво.